Сончевото и топло време овозможуваат жетвата на орето да се одвива со забрзано темпо. Комбајните жнејат во речиси сите полиња во Кочанската котлина, собирајќи го родот од нивите. Додека едни земјоделци се задоволни од приносите по единица површина, други се жалат на преполовен род. Вела дека колани добивале и по 20 вреки од декар, сега успеваат да наполнат 10 до 12 вреки со просечна тежина од 40 килограми. Веројатно токму поради намалените приноси, откупната цена на арпата бележи постојан пораст надминувајќи ја границата од 40 денари за килограм. Жетвата со комбајн чини 1300 до 1500 денари по декар, во зависност од тоа дали нивата е каллива и пропадлива и дали оризот е полегнат. Преработката на арпата во фабриката или луштењето се наплатува по 3 денари за килограм. Меѓутоа, преработувачите настојуваат да откупат арпа, а не бел ориз. Со оглед на фактот дека во одредени полиња земјоделците ќе остварат надпросечни приноси, може да се очекува тие да забележат солидна заработка, што значи дека сезоната ќе заокружат профитабилно. Особено доколку издействуваат подобра цена со откупувачите или пак квалитетниот ориз само го пласираат на пазарот каде се постигнуваат цени од 100 до 150 денари за килограм.